Молерот Стојче. Во едно мало градче си живееше еден молер по име Стојче. Стојче беше еден од тројцата молери во градот, но за разлика од другите мајстори, Стојче за свој помошник го имаше песот по име Мајо. Мајо имаше само 5 години, беше шарен, со влажно носе, весели очиња и од малечко кученце насекаде го следеше својот другар, чичко Стојче. Мајо на брзина ги научи сите алати и бои што се користеа во молерскиот занајд и за само една година стана вистински чирак. Секогаш верно стоеше покрај мајстор Стојче и секогаш му подаваше се што мајсторот ке побараше. Тие се разбираа со јазикот на свирката и за секоја боја или алат, мајстор Стојче користеше различно свиркање. Штом ке ја чуеше свирката, Мајо веднаш тргаше и за миг ке го донесеше алатот или кантичката со бојата што му требаше на мајсторот. Едно лето, дури Мајо и Стојче бојадисуваа една детска соба, се случи нешто страшно. На мајстор Стојче се му беше подготвено за работа и на дофат, и тој безгрижно почна да работи, а верниот Мајо од досада и по кратката утренска закуска заспа на самиот праг од собата. Одеднаш, од сон го разбуди свирката за сина боја. Мајо скокна и отрча до кантичките со бои. Ја зеде сината боја и ја постави на местото каде што стоеше розевата боја со која во тој момент бојадисуваше мајстор Стојче. Мајстор Стојче, не погледнувајќи, макна сочетката во сината боја и ја размачка по розевиот зид. Кога погледна со која боја го обел зидот, Стојче ја стави раката преку очи и почна да црвенее во лицето. Собата требаше да биде розева, а тој ја измачка со сина. Се сврте и строго го погледна Мајо, кој збунет не сваќаше што се случува. Додека мајстор Стојче го гледаше Мајо и се трудеше да свати зошто неговиот најдобар другар и соработник му направил таква ујдурма, од надвор се слушна повторно свирката за сина боја. Аха! Извикна мајстор Стојче и заедно со Мајо излегоа надвор, каде што видоа човек како одејки по улицата, ја користеше нивната свирка за сина боја. Мајстор Стојче се врати во собата, го погали Мајо и седна малку да размисли како да ја исправат грешката што ја направија. По кратко размислување, зеде книжна самолеплива лента и го затвори просторот обоен со сина боја. Ги зеде малите четки и другите бои и се фрли на работа. За неколку часа мајстор Стојче на зидот наслика еден преубав пейсаж што изгледаше исто како да гледате низ прозорец во прекрасен водопад. Кога дојдоа сопствениците на куќата, се воодушевија од работата на мајсторот и неговиот помошник, па подготвија убава вечера и убава весела дружба. На крајот, Мајо доби и подарок од неколку играчки, бисквити и разноразни грицки за дома. И така, по напорниот ден, сите беа среќни, весели и задоволни од сработеното.